Штипската болница набави нов респиратор, втор од ваков вид во државата, по оној на Државна кардиологија во Скопје. Респираторот е инвестиција од 1,8 милиони денари, средства обезбедени од сопствениот буџет на болницата. Станува збор за повеќефункционален апарат кој значително ќе го подобри квалитетот во давањето на здравствени услуги на пациентите. Овој тип на апарати е во топ три апарати во светот, по квалитетот кој што ги има, и уште една работа која што е многу важна, овој наш апарат ќе има и модул за две плус работи, тоа се калориметрија и спирометрија. Можам да кажам дека како и до сега продолжуваме и понатаму со набавка на квалитетна медицинска опрема. Сепак, која е најважната примена на овој респиратор? Овој апарат ќе ни помогне во третманот и лекувањето на најтешките, тоест критично болни пациенти, на пациенти на кои што им е потребна респираторна поддршка и пациенти на кои што им е потребна интензивна нега и терапија. Освен респираторот, до крајот на месецот клиничката болница очекува и набавка на ново комплетно опремено медицинско возило, донација од германската влада.